Битолчанецот Дарко Тодоровски, кој работи како психолог во основно училиште, е уапсен во вчерашната акција на полицијата и обвинителството за откривање на детска порнографија. Се проверуваат домови на лица од Струга, Струмица и Битола, а претресот кај Тодоровски открил дека тој во неговиот компјутер поседувал порнографски содржини со деца. Првичните сознанија покажале дека цели две години прибирал и споделувал материјали со слики и видеа со детска порнографија. Осомничениот 31-годишник, кој бил инаку вработен во образовна установа, во периодот од април 2024 до 1 април 2026, на компјутерските уреди и опрема кои ги користел дома, набавувал за себе и поседувал материјали со детска порнографија. Истрагата во земјава ја иницирала Австралиската федерална полиција, која работела на откривање интернет страници преку кои се споделувале слики и видеа од злоупотреби на деца. Такви содржини потекнувале и од Македонија, па полицијата од Австралија побарала помош од македонските колеги. Австралиските служби спроведоа операција за откривање на корисници на IP адреси кои се обиделе да пристапат до една или повеќе од веб страниците, при што биле идентификувани повеќе уникатни регистрирани корисници, нивните електронски IP адреси, од кои дел во Македонија, за што е испратено известување до македонските истражни органи. Претрес бил направен и во домот на стружанецот Борче Костески, кој е претседател на Здружението Бугарите во Струмичката петорка и водител на подкастот Почетна пресметка. Во видео објавено на Фејсбук, тој негираше дека се занимавал со детска порнографија. Рече дека бил на распит во охридската полиција, а претресот го смета како притисок за да згаснел неговиот интернет медиум. Јас сум цврсто убеден дека не сум крив, дека немам некои такви работи и дека се од моја страна е чисто. Од Битолското обвинителство велат дека во рамки на акцијата проверки за пронаоѓање на лица вмешани во детска порнографија се прават и во Скопје и уште неколку градови. На 31-годишниот битолчанец одреден му е притвор, осомничен е за производство и дистрибуција на детска порнографија, дело кое се казнува со најмалку 8 години затвор. Зоран Јаневски, Сител телевизија.